Пациентот по анамнеза кажува дека бил во некој кафич и инцидентно земал некој корозивно средство, е применен во тешка состојба, е дајана сите лекување што треба за пациентот на интензивна одел. Во текот на наредниот ден се направи на испитување, истиот ден се земени материјали за испитување. Исто е се испратена за анализа на судска медицина. Биле известени полиција и надлежните органи што треба да бидат за случајот. Од нашата страна следниот ден е направено ендоскопски испитување, каде се видел, горе дигестивен тракт е оштетен, него не може да се каже пак од првиот ден, ќе видиме во наредните денови, тоа е некоја патологија што се развива. Оштетувањето не е само првиот пат, од актот акутно кој е, него тоа се развива со текот на денови. Пациентот престојува веќе трети ден на клиникава, во моментот е со стабилни витални параметри, нормално со присадна болка, која што е во такви ситуации, да кажам, нормална, прима терапија според протокол за корозивна интоксикација. Постојат протоколи за лекување. Резултатите кои што ги очекуваме се во тек. Директорот ви спомена Институт за судска медицина. Лабораториски го следиме секојдневно, се следат и газни анализи.